ова е сработа што се направи да биде млади деца работливи, што печала, што трча, што работат за виделе. И сакам камерите на лице место да се иде, да се биде. Еве тука дека стоеме ќе видите на 20 метра има таа марихуана, дива марихуана, тоа е низ цело село има. Паните тука од општина Карбици до Кочење, Зрновци, сегде е таа покрај реката има. И у секоја нива има. Мојот брат е земјоделец, што има ниви, занимава со земјоделие, од тоа живее, од друго нема од што да живее. Он мора да иде на нивата и плюс тоа у неговата нива ништо не е најдено, како прво и прво. Он само што поминал камерата, што го снимала, што е поминал таму близу таа нива, со мотора е поминал. Моторот бил виден и заради тоа бил, затоа е превиден. Значи, човекот го знам 20 години, никогаш на никој не е лошо погледнал, не па во да го работи. Зашо е, зашо се терете? Затоа, нека надлежните институции си преземат своето, така да луѓето са бесправно, како да ви кажам, бесправно осудени. Обвинети.